совршен во она што го работи. Создава уметност од само еден прамен коса. Веќе мислам дека знаете за кого станува збор. Љупчо Петрушевски, бубен на Жешкото столче. Добре дојде, бубите, благодарам што прифати поканата да бидеш мој гостин. Благодарам, Никола, чест и задоволство ми е да бидам дел од твојата емисија. На почетокот да ти се заблагодарам што од самиот почеток сте партнери на Жешко столче и што се грижите да има модерни фризури како оваа, например. Не секој би се нафатил на проект што не е познат да го поддржува. Па добро, во принцип, секојаш сум да млади ликови ги поддржувам во многу проекти кај што се нови, каде што навистина гледам дека има потенцијал за нешто конкретно кај тебе. Може да се прават трансформации и тоа навистина ми се допаѓа, така да се трудиме колку можеме да бидеме доминантни во однос на тоа поле. Јас веројатно не сум бил роден кога си почнал ти да работиш. Колку години трае таа приказна? Приказната моја, на моите почетоци се базираат пред точно 25 години. Така да... Кога сум се роден? Па веројатно. Така да тоа е еден период низ доста години кога, нели, почнував, се совршував и се надоградував, а и тоа го правам и ден денес. Така да сметам дека Бубе студио е едно студио кое што навистина може да пружи услуги од секаков тип, значи од најкласични до ултрамодерни и продолжуваме на таму со исто темпо. Колку е тешко да си еден од најдобрите? Носат ли своја тежина големите очекувања на клиентите? Па вака, значи во животот секогаш има и падови и успони, така да едноставно многу е битно да се избори со сите тие работи. Дали носи тежина? Па секако, секоја работа нормално дека носи тежина и очекување на самите клиенти тоа да биде на едно малку повисоко ниво тоа кое што го има во секојдневниот живот, така да, па не би рекол дека е лесно. Во 2016-та ти беше диагностициран енцефалит. Колку 2016-та ти го измести до тогаш нормалниот и забавен начин на живот? Па вака, да, се случи еден голем проблем за мене конкретно, затоа што од еден хиперактивен човек буквално останав инвалид, да кажам. Меѓутоа, со помош на доктори, физијатри и сите медицински лица кои што беа околу мене, се трудеа да ми помогнат да го надминам сето тоа. Така да сега за сега сметам дека животот е навистина убав и треба да се живее. Секој момент. Во секој момент, така да да, беше проблем, меѓутоа живот иде дали. Освен за здравствената состојба, болеста ти го смени погледот на многу други нешта. Ти покажа кои ти се вистински пријатели. Колку те погодија зборувањата од твоите фини и многоредовни муштери? Зашто ги имаше милион? Така, болно е навистина за некој кој што едноставно си го мислел за близок и пријател и се, да чуеш секакви зборувања од тип кој што мислиш дека знаеш едноставно дека не е така. Меѓутоа, едноставно може би самата состојба ми направи филтрација, така да можам конкретно да ги одвојам тие што ми се вистински пријатели и тие кои што се лицемерни. Имаш озборување од типот детето му го носев да го шиша, можел да ми го зарази со сида лицемери и отсутство на емпатија. Го исчистили конечно, ги исчистили токсичните луѓе од твојот живот? Па мислам дека сами си се исчистија, така да едноставно не сум ја тој кој што треба да пресудува, а они ако сметаат дека треба да зборат, нека зборат. Меѓутоа ја знам кој сум и што сум, а такви ликови веројатно и нема да бидат веќе никогаш во моја продолжение. Дали тие зборувања ти ги намали работата? Па секако дека не е убаво да слушнеш така за било кој, меѓутоа мислам дека не. А ти си совршен пример за оптимизам. Твојата храброст и волја се многу големи. Што те мотивира толку многу да бидеш храбар и... Што ме мотивира? Па животот на вистина... Освен работата.
Да, работата е една од битните фактори која што на мене на некој начин ми овозможи да го прошетам светот, да се запознавам со многу луѓе, посебно луѓе од мојата фела кои што се на многу поуспешно ниво од тоа кој што можеби ние се наоѓаме овдека во оваа Македонија. Значи животот стварно е убав. Едноставно мали ситни нешта треба да го прават животот совршен, така да во поново време сметам дека можеби за мене најдобро нешто се ситните работи кои се случуваат. Без оглед на твојата состојба, ти не пробушташ ниту еден семинар, све што е поврзано со твојата работа. Дали мислиш дека тоа те држи високо на врвот? Па да, една од битните фактори кои што влијаат за да бидеш успешен, секако дека е едукацијата. Едукацијата е нешто кое што никој не може ни да ти го земе. Едноставно, а тие луѓе кои што го гледаат тоа и го ценат, ти се доволна награда за сето тоа. Факт е дека едукацијата е една од најбитните фактори за да бидеш успешен човек. Да те вратам малце назад. Концерт на Сергеј Четковиќ во Скопје падна за прослушување пред платото на универзална сала. Што се случи тогаш? Те понесе ли атмосферата и која беше избраничката? Сепак сметам дека не би требало да разговарам малку за мојот приватен живот, така да... Ама било поминало. Било поминало. Беше една интересна приказна, која што е така остане во спомен. И која беше избраничката? Една моја многу драга пријателка. Значи сега останавте пријатели. Да. Љубовниот живот го криеш како змија, но за зборувањето се редат и редат, колку тебе тоа ти влија или ти смета? Мислам дека воопшто не ми смета. Разни етикетирања. Мојот љубовен живот е само мој, немам потреба да го делам буквално со никого. Едноставно гледам да сум исполнет со љубов. Нормално дека љубовта е една од битните фактори која што е двигател во животот. У принцип не можам да се пожалам дека ми е лошо. Меѓутоа, озборување како озборување, секогаш постои или ќе постои. Едноставно, тоа е тоа. На работното место си доста строг, кај тебе нема озборувања, кој што кажал. А не ли фризерските салони се места за рекла казал? Па да, види, може би години наназад, секогаш се трудев озборувањата да не бидат битен фактор во нашето студио. Една од битните работи кои што секогаш треба да се разговара за во мојот салон е косата и ние сме доктори за косата. Едноставно, тоа е украс на секоја жена и на секој човек, така да треба тоа се негува. И едноставно, сите потребни работи кои што треба, тоа се разговара. Не се разговара оговарање и рекла казала. Тимоти, речи си непроменлив, но имаше луѓе што излегаат кај тебе и мислеа дека сами повеќе ќе успеат. Дали им недостасува амбиција или кај тебе се во комфорна зона? Вака. Значи, во животот сите сакаат едноставно да се самостават. Тоа е факт, број еден. Меѓутоа, нели, таа желба кај било кој подсвесно влија, затоа што и кај мене тоа траело никогаш кога сум работел, така да секој си е со својата среќа едноставно. Сметам дека јас сум тој кој што сметал дека не биле доволно, се уште доволно обучени за да се самостават. Затоа што мојата идеја беше доколку некој е фул обучен да му се отвори салон и да биде тоа како ланец на салони под мое покрово. Така да тоа е тоа. Едниот дел од одморот го поминува Албанија, што ќе правиш сега остатокот од летот? Остатокот најверојатно ќе бидат уште неколку викенди. Не знам се уште, ништо никако. Ти благодарам уште една што беше мој гостин, ми беше огромна чест и мислам дека ќе соработуваме уште многу. Тука сме за тоа.